Еристо Водка ви ја представува големата светска актуелна атракција. Rudimental DJ Set со своје шоу на 15 декември во Експо Центарот во Скопје. Специјален гостин, Севдак Бейби DJ Set. Домашна подршка, DJ Чедо. Влезниците се веќе во продажба преку Купи карти за се. Генерален спонзор, Еристо Водка. Спонзори, Пелистерка и Старо Камен. Луѓето што ги направија најголемите хитови за 2013 година, пред новогодишно во Скопје. Авон Продакшн.